Поради светската пандемија, одбележувањето на неделата на детето, која секоја година со низ активности се одржува во првата недела од октомври, оваа година само интерно и без вообичаени активности се реализира во детската градинка Павлина Велјанова. Активностите кои што ќе одбележат детската недела ќе биде во рамките на воспитно-образовните групи. Главен акцент ќе биде ставен на ликовните игри, музичките и подвижните, каде што е најлесно да се одржи меѓусебното растојание и дистанцата помеѓу дечињата. Во овој период и ние, вработените од детската градинка Павлина Велјанова, се трудиме да ги научиме децата и да ги навикнеме на еден нов начин на живот во градинката, поинаков начин на дружење, смеа, игра. Се надеваме дека сето ова нема да трае долго и дека што побрзо ќе се вратиме на нормалниот живот и овде на нормалните активности во градинката. Неделата на детето се одбележува со цел да се афирмираат детските прави и да се зголеми свесноста кај децата за правото на образование, правото на нивно слободно изразување, правото на активна вклученост во креирањето на културниот живот во заедницата, како и зголемување на знаењата за заштита од секаков вид на дискриминација и насилство.